Започнува реализацијата на најголемиот проект од програмата Бугарија Северна Македонија, објави Бугарското министерство за регионален развој на својата веб страница. Станува збор за граничниот премин Клепало, со што ќе се отклучи економски потенцијал во пограничниот регион. Патот до Клепало е изграден и асфалтиран од македонска, но не и од бугарска страна. Според објаснувањето, инвестицијата е поделена во две фази. Во првата, проценета да заврши во 2026 година, ќе се спроведат подготвителни активности поврзани со планирање, проектирање и избор на изведувачи. Во втората фаза, од 2027 до 2029 година, ќе се спроведуваат градежни активности на инфраструктурата на граничниот комплекс. Тогаш на бугарска страна ќе се изградат неколку згради и ќе се доврши патот до граничниот премин, а на македонска страна од границата ќе се модернизираат постоечките конструкции и објекти. Приоритет во активностите ќе биде инсталирање на обновливи извори на енергија и употреба на енергетско ефикасни материјали. Посебно внимание ќе се посвети на зачувување на богата животна средина во регионот, бидејќи локацијата потпаѓа во областа Натура 2000, мрежа за заштитени подрачја.